Од Кирибати преку Тонга до Нов Зеланд, 2026 година веќе пристигна. Милиони луѓе на плоштадите, во туристичките центри, ресторани, пабови или во семејна атмосфера во домовите, ја испраќаат старата, ја пречекуваат новата година. 2026 веќе дојде за жителите на пацифичката островска држава Кирибати, а последна во новата година ќе влезе Американска Самоа. Полноќ наскоро ќе отчука и на Нов Зеланд, Фиџи и Австралија. Традиционално, новата година во Сиднеј ќе биде дочекана со огномет наспроти мостот Харбор и прекрасната зграда на операта. И оваа година се очекува милиони луѓе да уживаат во овој спектакл. Огномети се најавени во најголемите азиски градови: Пекинг, Банкок, Куала Лумпур, Сингапур, кога 2026 ќе пристигне на ненаселениот американски остров Бејкер, оддалечен 2200 километри од Кирибати, таму веќе ќе биде 2 јануари. А додека еден дел од светот слави или се подготвува за прослава на новогодишната ноќ, неколку европски држави апелираат на претпазливост. Францускиот министер за внатрешни работи ги повика властите да бидат особено внимателни поради ризикот од тероризам и активности на банди на новогодишната ноќ во главниот град на земјата. Под зајакнети безбедносни мерки и бриселската полиција се подготвува за турбулентна новогодишна ноќ. При дочекот на 2025 година, ширум белгиската престолнина беа опожарени 30-тина возила, оштетени неколку градски автобуси и трамваи, а во притвор завршија 159 лица. Беа регистрирани и десетици напади врз полициски патроли и служби на брзата помош.